Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 1009 возачи. Од нив, 46 возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а 6 возила се движеле со дури над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 540 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 469 надвор од населено место. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но се разбира и побезбедни патишта низ државата.